белиот леб, зејтинот и брашното тип 400 ќе се продаваат по набавна цена. За другите основни прехранбени производи, како шеќер, трајно кравио млеко, свежо месо, сувомеснати производи, кравио и мешано сирење, урда, македонски орис, јајце и тестенини, маржата се намалува на 4% во трговијата на големо и на 3% во трговијата на мало. Но дали на трговците на мало ќе им се исплати да продаваат дел од производите без маржа, односно профит? Дали ова нема да доведе до празни рафтови во продавниците? Министерот за економија вели не. Се работи само за 3 производи, повеќето од трговците на мало, маркетите или супермаркетите имат илјадици производи кои ги имат во своите маркети и значи тие нема да имат загуби од овие производи, во спротивно нема само да имат профит, а само зборуваме за 3 производи. Како времена мерка се забранува извоз на зејтина, постои можност тоа да се случи и со брашното, пченката и пченицата, затоа што во последно време има голема побарувачка од Грција и од други земји. Проценките се дека во периодот од 1 до 8 март од државава се извесени 330 тони зејтин. Ова е времена мерка, во моментот кога ќе ги добиеме податоците од страна на производителите на зејтин во нашата држава, на увозниците на зејтин во нашата држава, кога ќе видиме дека има простор за да може да се дозволи извоз, секако дека ќе ја поништиме ова одлука. За да поевтини цената и да се зголеми конкурентноста, Бектеши најави дека вторник зејтин ќе може да се увезува од сите држави без царинска ставка, нешто што досега важеше само за земјите од ЦЕФТА. Одлуката за посебни услови за трговијата на одделни стоки веќе е објавена во Службен весник и ќе важи до 31 мај. Министерот очекува наскоро овошето и зеленчукот да поевтини на македонскиот пазар поради увозот од Турција која го загуби пазарот во Украина и Русија. Ова според него значи дека во Македонија овошето и зеленчукот што доаѓа од таму ќе се продава поевтино. Ваучерите за најранливите категории за основни производи за исхрана по 1000 денари за 3 месеци за 35.000 корисници ќе важат само за домашни продукти.